Значи, ќе останете на оваа позиција како раководител, како министер и всушност тука се изигрува законот, јасно. Меѓутоа, тука пак се отвара сомнежот зошто вие на такви клучни позиции и сомнежот не само на опозицијата, на граѓаните. Значи, има можност, сигурно има капацитет во Социјалдемократскиот сојуз да најдете човек кој ќе биде министер за финансии. Ама вие не можете да бидете на двете функции. Значи, не може тоа на толку важна, на толку захтевна функција министер за финансии. Значи, тука се отвора голем сомнеж и кај граѓаните и кај нас како опозиција. Инаку намерите во делот на помош на развој на економијата, јас сепак тврдам дека ќе го направите со задолжување. Сепак ќе расте јавниот долг, ќе го направите на таков начин. Инаку, ако знаете, нашите проекти Македонија вработува 1 и 2, имавме 20.000 вработувања со тој проект. Тука има мала модификација, инаку исто имаше ослободување од придонеси, од плаќања. Значи, тоа во тие рамки во економијата. Меѓутоа, главното и сомнежот е зошто вие на таа позиција, зошто против законската одредба, зошто во овој временски период кога можете и имате капацитет сигурно во Социјалдемократскиот сојуз да го направите тоа и да имате министер за финансии. Не. Значи, тоа е главниот сомнеж, а пред се затоа што ги кршите законските одредби, односно законот. Не може.